Тетоважи имаш? Не. Не, во принцип сите кикбоксери имаат тетоважи, па затоа те прашувам дали имаш тетоважи и дали планираш да си правиш. Па имам размислувано за тоа и сакам, ама и мислам дека за брзо време ќе ми издосади за тоа. Не знам, али може во идем да направиме, па минимално. Што би било тоа? Например, си размислувала некогаш? Да. Сакав или кикбоксерски како ръкавица, нещо така, или шепички за од мача. Така, интересно. Да, и мислам дека може би редко сте да се видат тие. Тие тетоважи ретко кои ги носи, нели, сепак тоа ти е со намена и обично викат, нели, тетоважите се прават да те подсетуваат на нешто со некоја или значење да бидат и баш убав избор би направила. Каде би ја поставила тетоважите? Па, на некој по... на некој дело што нема да се гледа толку, да не е толку ударно. Така, да биде под заскриено малце, да не е во деловите каде што се нон-стоп не е изложени на видик од јавността, да речем. Добро. Во принцип, имаш кадрава коса. Да. Колку пати си експериментирала со коса, например, да смениш должина, да ја фарбаш во некои чудни бои, може би? И па сега лето фарбав розова со ковор шампон, ама сакам такви работи. Убаво ми изгледа некако, ми се свиѓа тоа, али не често. Прв пат се осмелив за такво нешто, или? Си ја носила некојаш кратка коса пак? Па не. Не. А кога би ти рекол некој стилиста дека еве, ке почне да се грижи, например, за тебе и сега вика Марија, сега за ова снимање или за било што и да е, да ти рекаже, треба коса да ти биде се скратар. Скоро кратка машка флизура, ке прифатиш? Не. Не? Никогаш. Никогаш. Добро, си ја пеглала никогаш, си ја носила права? Како помала, да. Не си ја сакав воопшто, али сега нема шанси. Сега нема шанси. Сваќаш дека тоа е тоа што те истакнува, може би, највеќе и што ти дава печат за тоа дека си ти тоа. Па може да се кажеш, многу често ме препознават по коса. Тетоважи си имал некогаш? Не. Си правил? Немам. Немаш? Немам ни една. Планираш да правиш? Не? Сега за сега немам желба, немам. Немаш? Сопругата моја има, тука на левата рака, ја има мојата буква. Прва буква М. Јас едноставно немам желба. Од никој пат не сум имал. Имам роднини кои што се таму во Германија. Па скоро цело тело. Јас немам воопшто жел за така нешто. Накит носиш обетки? Си носел? Обетки не. Носев едно прстенче, тоа се го купив од Турција 2004 година. Сребрно и тоа го носев. И многу девојки мислеа дека сум женец со тоа прстенче кога го носев. Сум си правил сам антиреклама на себе. Сигаш, така, што ме никој не ме сака. Така мислиш и мојата сопруга, ја па мислев дека ти си жена, дека имаш прстен, па викам, тој е обично, обичен прстен, сребрен. Саат обавезно сакам да носам и, не знам, некој браслетна. Дали е кожна, дали е... Тоа те прави... Може и сребрена. Само да не е некоја што старва алергија. Така. Убаво е, нели, кога ќе ставиш нешто така? Убаво. Малко по доаѓа до израз, значи самиот аутфит кој ќе го искомбинираш. Кажи ми, како сакаш по дома да се шеташ? Како што сум сега, во тренерки. Така. Една мајачка и лајче, ема детска. Ти е така да си во спортска варијанта. Знаеки, еве, дека често, нели, патуваш, имаш настапи, што се, нели, свадби, што се концерти, што се во некоја си кафана, ресторан, секогаш дреското треба да ти биде, нели, опицането онака како што точно, треба точно, така, да биде, да се внимава. Баш заради тоа, баш заради тоа во приватниот живот, значи тренерка шема, денска шема, мајачка. Што викаш, здосадено ми е веќе од овие сакоа, од кошули, сакоа, од чевли, од накви чевли, од такви чевли, така да. Надворот, сцената е патика шема, може да
фармерки и тренерки обовезно. Кажи ми, колку пати си експериментирала со косата? Дали си била кратко шишана, много сте фарбала ли? Ушто бои, например, сте фарбала? Така некои интересни, не секојдневни. За да се исправам, прв пат, после долги години ми е косата до овде. Добро. Ми била кратка, можда 7-8 години, скроз кратка. Така, двојка, така, тројка, како се вика тоа. Не? Не, тројка, двојка, так, како не знам. Машка, визуретена, но војничка. Па, да, да речем. Добро. И еднаш во годината, во март месец, значи ова е влашки, јас сум глинг. Еднаш во годината се стрижете кратко, после тоа косата останува. Јас... Секогаш го правиш тоа? Не. Не? Така се зезам, имам 2-3 години така, додека бев средно. А кратев косата, така скроз. После, нели, даваш некоја форма, ти станува како печурка. Имав тогаш и обетки неколку, во средно, во едната страна имав 2, тука имав 3. Значи си носела така повеќе? Пирсови, да, во средно тоа беше така. Само на ушите или? Само на уши. Страф ми одигли, немам тетоважи, немам пирсови на други места. Дори баш кога ми земат крв, страф ми. Не сакам така работи. Добро. Е, сега со косата сум ја носела и пола кратка, и скроз кратка, и со шишки, и со жица, и на најсекакви начини. А фарба, не, само неколку променчиња така. Кажи ми како вака сакаш да се шеташ по дома, како обожаваш? Кога сум сама, а тоа обично е навечер, и затоа седам навечер, за да можам да бидам сама. Обично сум гола, да речам, на гајчи, на долна облека, на, не знам, некое кошулче, фротирче, нешто така. А инако сум стандард, со обична блузка, на кратки ракави, вака. Стандард, не знам. А сега да ви покажам нешто, кога сакам да се шетам и гола. Ајде. Тој дел е тука. Еве, вака. Значи, вака си се шеташ ти по дома? Па зависи, еве, може и вака да биде, еве, и вака. И зимно време го правиш тоа? Ако ме е топло, ама сега е скапа струјата. Па и овака, некои кошулки. Што викаш, сега со ова и вона, тешко нас. Да, или кошулки, нешто така, да. Има различни работи. Убаво е, битно е да сакаш да, нели, да се шиташ вака и да уживаш во тоа што го правиш. Во срцето на Тиквешијата, на 150 метри надморска височина, се наоѓаат плантажите на Агрокалем Тимјаник Неготино, со долгогодишно искуство и производство на квалитетен саден материјал. Домашно производство во собствен расадник за сите видови овошни, вински и трпезни лозови садници. Производство на трпезно грозје и чување во собствен ладилник. 075-263-435 070-432-005 Агрокалем, Тимјаник, Неготина. Заштедете на време и купувајте се на едно место. За во градина, бања, домакинство, расвета, теписони, патници, декорации, украси, свежо и вештачко цвеќе, гардероба на Западен булевар во Кавадарци и над касарната во Велес. Ваш Хепи Хоум Центар. Голден Роуз. Козметика за лице и тело. Беспрекорна нега и убавина. Врвен квалитет. На Илинденска во Кавадарци. Ваш Голден Роуз. Години. Постоиме за вас со идеални решенија. Модерно и практично. Секогаш за потребите на нашите клиенти. Со најниски цени во регионот. Европски квалитет. Кавадарачки цени. Ваша Малинка. Забележав дека имаш тетоважа. Што значи тетоважава, кога е тетовираше? Апсолутно ништо не значи. Оваа тетоважа е една тешка моја глупост, направена во војска.
koja što apsolutno ništa ne znači. Znači, nešto sakav da napravim, a ne znaje što pravim. Međutim, definitivno je vreme, konečno, da ja ili skroz izvadam, vijek i počnav su nekoj tretmani, malo se mi je podbeljena, ili da prepravam, da napravim nekoja nova. Mada mislim nekaj ja izvadam. Vidite kako teče vreme, Панчо, гледа, нема место више на него, кај да стајте тетоважа, ја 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 Не знам, едноставно веќе не се доживувам така, не знам. А тоа е го разбирам, не сум да го разбирам, па кај го разбирам ке Панчо, тоа е кој ти влезе, знаеш, чивијата и едноставно едва и чекаш да, као јас си имам некоја пасија и страст према некој работи, он веројатно му е тоа. И не опа и му стојат, знае да ги носи многу убаво тетоважите, знае да се убаво се понаша кој ги има на него. Не делува, има луѓе кои се истатуираат, делува антипатично делува. Да. А он е едноставно интересен, знае да ги и на рацете е цел, меѓутоа не, кога го гледаш, кога збориш со него, не му ги приметуваш. Да, чувство, да. Добро, си носил некогаш обетки, пирсови? Да, ги слушав Продиджи многу. Имав сите оригинал албуми од Продиджи. Имав пирсови на лево и десно тука, имав тука, да? Имав овде и имав и овде на устата. И што се случи, зашто ги... Еве, сега забележувам, не носиш ништо на себе. Тоа е затоа што си дома, кога излегуваш, ставаш по нешто? Не. Или веќе заврши со тоа? Не, веќе завршив со тоа. Не знам зашто кога се погледнам во огледало, веќе не сум тој Андреа што било. Тој Андреа беше Андреа на 16 години, 17 години, средно музичко. Имав тогаш и коса, нели, разни бои, фарбања. Па и тоа ќе да прашам, дали си се фарбал? Све од бои. И муаветот ми е дека иако носев пирсови, иако слушав, да кажам, Rage Against the Machine, ги имам излижано од слушање и Продиджи, и Корн слушав, Slipknot, не знам, периоди кои што ми поминале низ... И што слушам ми е драго, што сите тие бендови ги имаат дел у мене како карактер. Иако ги слушав таков профил на музика, никогаш не сум правил никакви глупости. Единствен порок ми била пијачка, шетање, настапи и се разбира во помладите денови и девојки, што е природна дрога. А тетоважи дали имаш? Не. Не? Не обожавам. Не сакаш тетоважи? Не. Добро. Кога еве на пример децата би сакале да направат тетоважа, ќе им дозволиш? Па не знам. Или сопругата да речеме. Не знам. Не знаеш како ќе реагираш. Не знам како ќе реагираш. Не знам. Добро. Обетки си носил некогаш? Сум носил. Да? Да. Кое време беше тоа? Па од кога од 18 години, може и пред тоа до 23, 24, 25. Не знам зошто ги носеше? Па не знам, тогаш беше така мода да носат на едното уше, не на двете, на едното. Не знам, ни јас сами од себе. Ајде ја да ставам. И зашто сега не ги носиш? Па ја фрлев едноставно, ми сметаше во надпреварите. Еднаш, ја заборавив на тренинг, ме удрија тука, после ме болеше 2-3 дена угод. Така да, и од тогаш одлучив. Баш симптоматично што ми каже дека не сакаш тетоважи. Обично гледам сите вака по-популарни што се... фудбалери, сите се тетовирани. Па, тие што сакаат, да. Али најголемиот по мене, Кристијано Роналдо, нема тетоваж. Е, нема. Е, нема. Па добро, тоа е одлука, нели? Да, своја одлука. На самиот себе. Тоа во секој случај. Накид друго нешто носиш? Ланче. Добро. Нешто врзан си со тоа ланче или онака, не е битно како? Ланче со крст, тоа е подарок од моите родители, што ми е подарено на кога бев матурант. И секогаш го носиш тоа? Секогаш. И за време на надпревар? Не. Тогаш мораш да го бачиш? Не, морам да го изнам тоа. Не е дозволено. Така. Значи тоа ти е обавезно што си го носиш, не менјаш друго, не ставаш. Да, не. Добро. Знаеш ли дека маживе во последно време многу обрнуваат внимание на себе, па одат по козметичари, прават ботокси, веги, не знам? Има, добро, познам и поравно пред 50 години одија, али сега е баш популярно, да. Така, би го правил ти тоа? Не. Зошто не? Па не знам, повеќе би сакала да бидам природа. Како ме создал Господ, така и да останам. Така ти е најдобро.
Добро, тоа е твој став за да. Некој тоа, тоа. Да, да, секој си има, како што ја рекла, секој си има свој начин. Свој начин на живот, да. на креирање. Не се плашиш да експериментираш? Не се плашиш. Колку пати си експериментирала со косата, да речеме? Па, многу, ама обично ја правам само на косвето. Пример, не сум пробала темна. Например, лјакова да се офарбаш, например, би пробала? Многу пати сакам да пробам, пример, црна или црвена, темна црвена. И секојаш кога ќе отидам да се правам, ќе ме предомислат таму. Затоа што ме знаат дека... цело време експериментирам со косата и таа потешко се враќа, пример, боја. И викат, не си ти за таа работа, последен месец ќе дојдеш и... ќе бараш пак да ја осветли, ма така? И затоа притежно се движиш околу таа нијанса, да речеме, моментално што ја имаш. Меѓутоа, еве, дали би ставила, да речеме, еве? Викаш, ќе те вратат, ама тоа одлука сепак на фризерот твој. Да. Не е твоја, а ти сакаш да експериментираш, например, да се направиш розева, да се направиш лјакова. И некогаш си размислувам по-добро, например, да си купам перики и само да си ги ставам тие перики. А би носила и розева перика, би носила и црвена и лјакова. Па, зашто да не? Сега некако помодарство е, гледаш и уметаци во коса. Пример, не сега, ама пример, во дискотека може или во некој кафето. Те, на свадба мислам дека не е лично да носам, но, пример, на некој месен може. Може да е, да, е така, да. За некоја си промена. А естетска хирургија нешто си правила? Не правила. Планираш? Сега не планирам, мислам, не ја потребам. Имаш така желба нешто да направиш? Не имам желба сега за сега, а мислам дека покосно може, пример, кога имам во некој години пример, кога имам потреба, сакам, би сакала дошто да не пример. Што, например, би сменила? Па, например, не сакам, сакам лицето да не се поштрено, например, не би сакала да имам брчки, пример, тоа би го средила. Пример, сакам, може би некогаш по-големи јаболчници, нешто такво, може би, не викам не по-голема уста, такво нешто. Значи, сепак би направила? Да, би направила. Би ги истрпела сите болки? И па мене од тоа ми е најмногу од болката и нето. Да се штутри като... Како вика, трае бабо за убавина. Да биде убава, да. Да. Супер, ако. Тетоважи имаш? Немам. Немаш? Зошто немаш? Па немам. Планирав да се... Па, пред неколку години што сакав да... Така со сопругот сакавме да истетовираме нешто исто на раката. Ама после тоа направив вегите правив јапонска метода и тоа исто како тетоважи, од кога го направив тоа реков дека нема да се тетовирам. Многу болеша? Болката. Да. И јас не трпам болка и мене примерно болеше тоа. Забележав дека носиш накид. Имаш, значи, нешто, валјда, од некој манастир, црква ти е тоа, некоја бројаничка, алка, прстен, обеденички, тоа, да, шо викаш, обибре, јас сум женет. Да, тоа да не ме нападјат. Да не те нападјат, девојките. Накид, значи, исто како и шо кажав преджеска, значи, и со вртоврската и со чевлите, иста приказка и со накид. От првото живот носам прстен, првото живот носам златна бележица. Ја повеќе сум љубител на нешто е вака. Као ова, за ланчиње сакам да си носам, што знам некој од ние кожните со некоја така, некоја интересна овај апликација. А во злато, од никош не сум носел. Сега, може би не е да не сум сакал, ама не сум се осеќал лагодно. Ама сега, не знам, ми легна. Сите ми викаа, овие што ми се женетите мои пријатели и другари долги години назад ми викат една недела вече можеш прстенот. Ја го успеал да го носам како што дојде тоа септември година и 2-3 месеца вече. Постојано го носиш? Постојано, никако не го вадам. Го вадев на престава за тоа што глумев Ептен Апла, имаше неколку реплики дека не сум женен при преставата и го вадев на последната на не се клади на Енглези. А иначе дома не го вадам.
не го вадам ни за спање, не го вадам ни за бањање, си го носам. Постојано го. Дури и са девика ми јам не го вадам. И са девика ми јам не го вадам. Идем са девика, ако не ми јам. Ме интересира колку време ја носиш козата долга? Па, едно 6-7 години. Сега, а иначе претходно исто пак, така голем период ја носев. Планираш да се шижеш? Ам планирам секој. Сигурно не вака. Значи сакаш да експериментираш со косата? Да, јас знам нега да скратам така, тука да доки ушите, ама... не знам некој ми е така... Келјав си бил некогаш? Да. Па, имам јас така... Предпоследниот пат која бев со долга коса негде до раменици, и отидов и ја пострижив буквално нула. И моја собствена прва потчеда, седна до мене и не ме препознал дека сум јас. Да? Да. Сигам чек сега баш и експериментирам. И не знаеш дека сум јас, издекал сте у стилот, не ме гнјаве бе човек. Одби бре. Одби бре, да. Кој си ти? Таа да, од раменици на нула. Сега ми, последниот пат ми беше негде до тука, негде до средина на грб. Па аз кратив негде до ки ушите, така да... Еш како? Си се фарбал некогаш? Не, не. Планираш да се фарбаш? Не, не. А ако нешто треба само нели професионално. На професија. Професионално, да. Тетоважи имаш? Немам. Ама сакам, сакам, да. Да? Планирам сега многу скоро. Што би истетовирал? Па... Би истетовирал, например, три работи кои шо би сакал да ги истетовирам се. Овој знакот на театарот, на насмевката и тажната фаца. Театарските маски, значи, Панталеи, името, и не знам. Ета третата која? Третата, Ваташа Форевер.